Леб, само леб. Ова е лелекот на 72-годишната слепа старица од Делчевско драмче, која е оставена сама со темнината во очите, секојдневно живеејќи од милоста на блиските соседи. Стуткана на еден крај од креветот во ладната соба, раскажува за голготата што ја преживува секој ден во осамената куќа. Јас дека сум ќорава. Тетава и не мога да ода и сум се здрви. Најблискиот сосед, но и роднина на старицата, е единствениот што се грижи за неа. Сега во скоро време и почина и сино, едено, не знае ни дека е, дали е по Грција, дали дека нема он него ништо. Веќе 15 години. Откако починал нејзиниот син од туберкулоза пред еден месец, бремето на мизеријата се струполило врз старицата. Соседите се поретко наминуваат, бидејќи се плашат за сопственото здравје. Јас имам притисок качувано 230 со 150. И јас немам можност, прво и прво, колку мога онада, деца имам, внуци, јас не мога се да видат да се мија, јас се по три пати преоблачам кога иде таму. И директ се вонка оставам. Единственото решение за немоќната старица е грижата за неа да ја преземи државата, да ја смести или во болница или во дом. Си имам барање поднесено до Центар за социјални работи да ја сместат некаде во прифаталиште, во некој дом. Од нив нема ништо. Биле да идеме до кавги. Вие сте први кои дојдете тука и некој пат комшиите дојдат, свака час не мога да речам, не сад одили во пет дена еднаш дојдат, ама дојдат некој пат ме нема, они видат кога ме нема, донесат некој јадење. Од Центарот за социјални работи во Делчево ни рекоа дека постапката за нејзиното сместување во дом е во тек, но според нив мора прво да се дијагностицира нејзината болест, а потоа да се сместува во старски дом. Додека завршат бирократските процедури и додека се договорат институциите дали старицата треба да се смести во дом или во болница, останува бремето за секојдневното преживување во руралните планински предели до кои води само црн пат врз плеќите на соседот Љупчо и на слепата старица.